Добрата надеж е насловот на представата што в сабота премиерно ќе биде одиграна во Велешкиот театар. Работена е по текст на холандскиот автор Херман Хейерманс во режија на Александар Ивановски. Представата говори за односите и животните проблеми на луѓето, отсликани преку класните разлики помеѓу сиромашните рибари и богатите бродособственици од едно рибарско село. Една изворено драматична приказна, полна со навистина возбудливи карактери, со возбудливи приказни фатени во еден критичен момент што дополнително ја засилува таа нивна големина и таа нивна драматика. Ги преиспитува основите на социјалните, работничките права, класното редување, взаемно зависничките односи помеѓу богатите и сиромашните во тој систем. И тоа го прави всушност страшно актуелен во еден капиталистички контекст на читање и толкување на текстот. Во представата игра речиси целиот ансамбл на театарот. Преку ликовите што ги толкуваат актерите, се надеваат дека ќе ги разбрануваат чувствата, но и мислите кај публиката. Ќе имаме една исклучително добра представа која што ќе разбуди многу чувства, многу емоции. Меѓутоа се надевам дека ќе разбуди многу размислувања од типот каде живееме, како живееме и колку ние можеме да го смениме тоа. Сценографијата во представата е дело на Филип Коруновски, костимите на Катерина Чукниева, а автор на музиката е Сашко Костов. Дел од љубителите на театарската уметност ја проследија синоќешната генерална проба во рамки на манифестацијата Бела ноќ.